Министерството за внатрешни работи објави детали за тешката сообраќајна незгода што се случи доцна синоќа на влезот во Скопје кај Хиподром, кога се судрија патничко возило и камион. Според информациите од полицијата, инцидентот се случил на 10 февруари во 23 часот на автопатот Скопје-Куманово, пред клучката за обиколницата на главниот град. Судирот се случил меѓу патничко возило БМВ со скопски регистерски ознаки, управувано од АВ, 25 години, од село Бујковски, Скопско, и товарно возило Мерцедес со полуприколка со неготински регистерски ознаки, управувано од ЛД, 56 години, од село Брест, Штипско. Во несреќата двете возила се запалиле и целосно изгореле, а возачот на БМВ-то се здобил со тешки телесни повреди и бил пренесен во комплекс клиники Мајка Тереза во Скопје. На местото на несреќата извршен е увид од увидна екипа на Секторот за внатрешни работи Скопје.